почитувани представници на медиумите, благодарам за вашето присуство. Она на што укажувавме изминатиот период денес се случи во судот во Скопје со случајот подкуп. Тоа е најдобар показател за желбата на Зоран Заев да управува и да го контролира судството. Денес Зоран Заев, фатен на дело како бара подкупот 200.000 евра, сакаше да се изземе видеото на кое јасно се гледа како прави кривично дело. Сакајќи да избега од правдата, еве зошто Зоран Заев заговара контрола и завладување на судскиот систем во Република Македонија. Намерата за партизација на судството е со цел да се спасат себе си од криминалите, но и да прават монтирани политички случаи. Целта е ослободување од скандалозни и криминални случаи, како што впрочем и бевте сведоци, како случајот како 1 евро за вицато, сомнителни тендери во Струмица, случајот Глобал, цареви кули и други за што им е потребно судство по нивна мерка. СДС креира страв кај судиите, а ќе работи на промена на персоналниот состав на судскиот совет. Тоа е веќе испробан рецепт кај нив. Во претходните нивни мандати имаме искуство во кој што Македонија доби 617 судии со едно гласање без присуство на опозицијата, кога токму СДС управуваше со државата. ВМРО-ДПМН очекува силна реакција од Европската Унија за партизирањето на судството од страна на СДС и Зоран Заев. ВМРО-ДПМН најостро ќе се спротивстави на ваквите политики кои го уназадуваат правниот поредок во државата и нема да дозволи систем на партизација на правото и правниот систем во Република Македонија. Благодарам.